Ама види, не е проблем да се слави денот на албанското знаме, да се слави денот на албанската азбука. Уопште тоа не е проблем, напротив. Не надополнува како држава, сите луѓе што живеат тука, сите различни култури да си слават што имаат да слават. Проблемот е во тоа што не излеговме од таа националистичка реторика. Ние не збориме во оваа држава во последниве 20 години за проекти, визии, како државата ќе биде подобра. Ние од 2025 година уште збориме за тоа кој поголемо знаме ќе развиори, кој ќе истера инат на комшијата, кој ќе му каже на албанецот дека не чини, кој албанец ќе му каже на македонецот дека не чини. Тоа го правиме ние во последниве 20 години. И сите живееме и пропаѓаме и сите живееме во истата мизерија. Па Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ беа тие кои што ги злоупотребуваа националните теми и кои што тераа кампањи со таа прикаска. Најголемите апологети денес на Христијан Мицковски пишуваа сѐ и сешто и предизвикуваа етнички тензии и пљукаа по сите други етникуми, додека они беа во опозиција. И како требало да дојде Христијан со ВМРО и тоа све да им укинел. Сега гледаме дека тоа било само злоупотребено за тензии, за национализми и за глупи работи. Само во тој меѓупериод додека ВМРО-ДПМНЕ беше опозиција, само се направи дополнителен анимозитет помеѓу македонци, албанци, роми, турци, срби, све. Зашто? За да можат они да направат некој поен. А расправиите што ги створија меѓу народот, поделбата што ја створија меѓу народот, никому ништо. Проблемот е што само на тоа се останува. Демек, што ќе го прославиме, добро, а утре леб ќе имаме да јадеме? Утре поубав ќе биде животот? За тоа зборам ја.